Ook goed, je nou. Ooh, baby, baby, nee, wakker. Dancing with a snake. Will you marry me? Oh my gosh! Не, преслен мингивчиња се, ама прекрасни, морам да признам. Да, да. Па како и нема кога станува збор за Сваровски. Чекај да видиме овде дали има некој детаљ, овде на овие има детаљ за Сваровски, сите Сваровски. Ајде ве молам зум овде од страна на научарите. Ќе ви кажеме и зошто, се има причина. Ти благодарам, Марче, за ова. Понудата. За понудата, ќе размислам до утре, ќе ти кажам. Еве. Нашата Марија Костуранова, повторно добро утро, драго ни е што... Чекайте само додека сте таму, да ви сменам, за да го видите и овој детаљ. Ајде. Да се забележи од сите страни. Јас мислев, мене ќе ми ги дадеш. Еве, едните. Црните повише ми одговарат. Црните повеќе ти одговарат, повели маца, стави ги ти. Да видам и јас како изгледа. И веднаш се чувствуваш женствено. И сега веднаш се чувствуваш елегантно, убаво. Тоа е тоа. Влегуваш во убавата дефиниција Одри Хепберн, Софија Лорен и тоа е тоа. Прекрасно. А може и убава венче да видам, дефинитивно. Секако ние секогаш велиме дека очилата се еден убав денес веќе моден аксесуар. Јас имам пријатели Марија околу мене кои што веќе што се вели дали офталмологијата денес е толку развиена што толку рутински оперативни зафати се прават и што се вели во секунда ги решаваме очите, нели проблематиките со очите, меѓутоа некои намерно не дури не прават ни зафати никакви само за да имаат нели очила помагало, меѓутоа и еден убав аксесуар во текот на денес. Да, но и зафатот не е препорачив за секого, за секого така, апсолутно. Кога се работи за мали професионална струка, така. Да, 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 и не се така безболно, сепак е малку инвазивен метод, но она што е дефинитивно во последните години тренд е тоа дека очилата стануваат и како моден детаљ, број 1, апсолутно ви го одразуваат стилот. Еве, значи ставате гламурозни, Сваровски, кои што се навистина накит и самите очила, и веднаш се чувствувате накитено, убаво, елегантно. Исто така ставате винтич учила, еве како за твоите ретро, да. Веднаш се чувствувате така научнички, елегантно, префинето и така абсолютно. Да секогаш очилата, да не збориме дека и филтрите што ги имаат заштитата, дефинитивно е потребно. Ние рековме, дури така ја ставивме и темата сончеви денови за сончеви очила. Луѓето, морам да признаам, Марија, ова без разлика што значи што и ние сме си реклама на диоптра, вие самите сте си реклама на диоптра, меѓутоа девојката која што дојде за уметничко лизгање, викам, Лилјама, ти се убави на очарите, од диоптра ми се. Викам, добро, супер. Доаѓа Турунджиева, докторката, да, нутриционистката. Да, Лилја, вика, овие на очари ми се од диоптра, да ги дадете на Марија, нешто треба да ми се поправат. Значи, викам, добро, значи си да купуваме диоптра. Оние што имаат вкус и што барат квалитет, навистина гледаме да ги пратиме и светските трендови и да ги донесеме. Значи, мене ми е мило што предначиме во регионот и ги пратиме сите светски трендови. Еве, сега се вратив од светскиот сајм во Милано, каде што позитивни импресии, каде што за момент чувствуваш дека си дел од некоја светска елита во твојата бранша и потоа back to reality, за жал. Кај нас стандардот не дозволува. Инаку луѓето се информирани и знаат, нашите луѓе дефинитивно имаат чувство. Но баш поради тоа се трудиме да еде и на нив им овозможиме. Значи, токму затоа го креиравме нашиот бренд Диоптра, кој што има исто клип можност, нели, да бидат и сончеви очила, значи, диоптрски, да имаат очила кои што ќе бидат по прифатлива цена, ќе бидат трендовски убави. Празникот на жената е, еве го, во петок, значи 8 март, така е. Диоптра се погрижи меѓу другото и за тоа да покрај тоа што, односно ако купите Сваровски научари, добивате и Сваровски подарок. Така е. Така доаѓа? Да. Значи март е месец убав кога што се буди пролета, воено и месец на жената, ајде така да го наречеме, сите месеци се месеци на жената, но еве март го одбележуваме како таков. Се потрудивме дамите кои што сакаат да имаат очила од брендот Сваровски, кој што го изработува еден од најдобрите италијански производители Марколин, да организираме настан каде што малку повеќе ќе го промовираме самиот бренд, кој што некако очилата стана погруби, поголеми или мали, накитот полека не е присутен веќе толку многу на очилата, но Сваровски си го задржа
тој женствена, таа женствена нота со деталчиња, со да биде тоа убаво за око, да биде како накид. И воедно на сите, бидејќи тоа е женска колекција, Сваровски, на сите што ќе купат дали диоптриски очила, дали сончеве од брендот Сваровски, добиваат еден пригоден убав накид од самиот бренд. Така, може тоа дури ако може камера да го тоа се обетки да мира и на китчето овде што е ставено. Да, ова е имаме обетки, имаме за сите вас кои што еве моите се од таа колекција, значи навистина се така префинети убави и секој од дамите ќе може да добие. Ќе блискате така дополнително. Апсолутно. Што е она што е ново во Body Optra освен овој момент? Еве се вративте од сајмот, ќе има ли ова пролет лето некакви, не знам, модни бумови, повторно, дали може би леопард се враќа, или не знам, тигресто, затоа што гледаме тигресто, да, да, да. Тигресто. И дали има тигресто, ама има во иднина на поголеми очила, на помали или тоа е. Токму тоа сакав да кажам, значи толку во модата има крајности, значи во мода се оние очила така наречени за заварување, ако се сеќавате оние огромните големи, па уште да има тука од страната оној делот што е баш како маска за заварување, тоа е насловен. Леди Гага и ги носи, Москот ги носи, значи доста од тие брендови што ги држиме. А од друга страна, крајноста е на оние модни наочарчиња што делуваат како очила за близина, тие скрос малецките, па тие да бидат уште во некоја боја, но тие се повеќе како моден детал. Не ја имаат заштитата, функционалноста. Но гледам дека многу се присутни тие нели крајности, боите се многу во мода, значи светлите стакла, што на некој начин се погодни за урбано живење. Се повеќе сакаме очилата за сонце не само да ни бидат заштита за надвор, за јако сонце, туку да ги носиме и кога е во просторија, и кога пиеме кафе, да ни бидат баш онака, да ни сокријат умор, да ни сокријат бори, да изгледаме така малку по фенси. Дефинитивно трендот е на такви стакла, значи жолти, портокалови, зелени, сите пастелни бои се тука во мода и навистина делува тоа многу така пролетно разиграно и убаво. И секогаш ме изненадува фактот кога сега добро беше во Милано и Fashion Week, дека се она што го гледаме, што е трендот, веќе полиците во Милано веќе го гледате навистина. Но за месец-два веќе и во Скопје ќе го гледаме. Необходно да се посетуваат овие места во светот каде што буквално е центар на модата и аксесарите во случајот и очилата. Да, апсолутно. Значи тоа е еден од најголемите светски сајмови. Ние го посетуваме. Секој има размена искуства. Да, ние го посетуваме и сајмот во Париз, кој што е исто така еден од поголемите, тоа е во септември. Овде се пласираат оние летни колекции, апдейти, така да се она што го биравме ќе биде мај-јуни. Сега те ќе се произведува и секојаш ние со душа ги чекаме сме на некој начин пред времето. И во ова сега што беше баш од Клоја или од Кристијан Род, витражните, значи баш се... Не, ова е сериозно на... Баш се уметност, баш се уметност, на вистина. Значи Кристијан Род... Не знам дали одат видеоинсиртите? Сега моментално ќе имат прилика. Да, на вистина, кога бихме последен пат кај вас, Марија, на вистина... толкава убава гужва што се вели, тешко е да се избере модел од било кој бренд, бидејќи имате сериозно располагање. Апсолутно, имаме брендови кои што имаат секој свој ДНК, да, на некој начин кажано. Значи, и многу е битно, секој не знае што бара или што сака. Значи, ние тука помагаме, навистина сме професионални во тој поглед, да откриеме или да научиме што конкретно некој бара и да му го понудиме тоа, инако би залутала. Значи, дури и ние лутаме после 20 колекции бирања, навистина после тоа сите ти се учила, сите ти се исто. Мене ми се допаѓа што е и вашите вработени, па и вие, Марија, во смисол, Ани, тие научари ти додаваат плюс 10 години, на пример. Искрени сме. Таа боја не одговара на со бојата на коса, со бојата на со карактерот. Тоа е тоа што искреноста, значи, тоа е многу важно, апсолутно. Ја на некој начин ја добиваме до вербата и од друга страна не е само да го продадеме производот, тој некој треба да биде задоволен да ги носи тие очила, да се пронаоѓа, да ужива со нив. Значи, јас многу пати велам дека тие се огледало на нашето расположение, на нашата душа. Токму затоа и препорачувам и секој да има различни брендови, значи. Да, и овие од Москот ги имаме, тие се со клип. Дефинитивно е она специфична. Еве го пак Москот. Джони Деп.
Тој има цела колекција од Лемтош, колекцијата од Москот, кој што е бренд од 1915 година и на вистина е институција бренд. Тоа се тоа и замислете, истиот модел тој што го носи Джони Дип е токму направен во 1915 и се уште е во таа колекција оригинал. Тоа не постои. Да, да, да. И истиот материјал, истиот начин. Еве ги заварувачките. Ацетат, еве ги заварувачките. Да, ова се дефинитивно светските трендови. Дефинитивно трендот. И треба похрабра личност веројатно за тоа и човек што едноставно се пронаоѓа. Но еве само што ги добивме тие заварувачките, веднаш се продадо. На вистина нашите луѓе си ги следат трендовите и многу ми е мило за тоа. Дури еве ко споредувам со колеги во регионот, некако во Србија или во Хрватска се по на некој начин не толку трендовски ориентирани како кај нас. Дали некако ние тоа им го наметнуваме дека секогаш гледаме да бидат трендовите присутни или сепак се работи за менталитетот кој што прати на социјалните медиуми. Веднаш ќе се појави Бекам, па кој научари ги носи Бекам, ќе се појави Леди Гага, кои се ти очила прашуваат, пазат нашите луѓе. Еве Марче наш шита со научарите на Брит Бит. Благодарение. Да, да, да. И заклучивме дека на Марко поубаво му стоја. Да, така е. А кој е, може би, Марија, центар во Европа или во светот, како град или како земја, која што сериозно ги има во моментот веднаш на располагање сите најнови модели? Освен, да речеме, како ако велите... После Милано, дефинитивно се трудиме да сме ние. Значи, на вистина... Да, да, да. Дури никогаш одредени колекции порано ги имаме и еве овој што е моделот од Том Форд, тој на светска турнеја сега на некој начин број 1 ние веќе го имаме. И настанот еве што го правиме и се трудиме со настаните уште по да ги доближиме брендовите. Сега планираме април, мај, ќе има и други изненадувања со други промоции на одредени брендови, затоа што после светската турнеја на Кристијан Рот во Македонија, навистина и самите брендови се заинтересираа колку било тоа убаво да уживаат во настани, каде што ние ќе бидеме домакини, се надевам. И да, и да биде во релација со тој дух, каде што се гае, секаде во светот да се донесе и кај нас, барем на моменте во случајот кај вас. Абсолютно, да се почувствуваме за дел дека сме од светската елита. Јас извинувам, вака сакам да ја објавам емисијата. Марија, ние ќе се одјавиме заедно со вас. Повторно, уживајте секако во овие празнични моменти. И не ми правите муавет, да молам, за кратко. И да уживаме во сонцето. И да уживаме во сонцето. Сега ни следуваат. Сега ни следуваат најбавите сончеви периоди или со почетокот на пролето, така што е соодветен подарок за дамите особено, нека биде и овој. Апсолутно. Да напоменам само уште тоа што е многу питно, дека сега во тренце и диоптриските учила за сонце, и дека се може да се изработи. Значи, конкретно овие очила може да бидат и сончеви со диоптрија. Да, значи, може да бидат... Формата да е таа, да, со вашата диоптрија да се вгради и воопшто да не се познава. Така да, за сите оние што се со диоптрија, не мора да прават ласерски интервенции. Дополнителни. Дојдете, одберете го вашиот фаворит и ние ќе го направиме. Се е возможно.